Од Америка се уште нема одговор на барањето за правна помош во предистрагата за Соравија и за Дрин Ахмети. Ни одговорија денеска од обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција. Откако Кодна Телма пред две недели објави дека од Далас во Тексас, во два наврати во март и во април стигнале 4,5 милиони долари на сметка на фирмата Тор на Дрин Ахмети, внукот на Али Ахмети. Парите ги уплатил собственик на стриптиз бар со потекло од Ресен, Ник Назар Мехмети, кој лани уплатил 3 милиони евра во Македонија. Пред истрагата ги проверува трансакциите кои се движеле кон Австрија, каде е и собственикот на деловниот центар Соравија. Од друга страна, МВР поднесе кривична пријава според која Дрин Ахмети и неговиот брат Бесиан Ахмети, дипломат во Брисел, се осумничени за неплаќање на концесии за ископ на минерални суровини во вредност од 27.000 евра. Денеска од ВМРО ДПМН подсетија на детали од пријавата, со која се опфатени и осумничени петмина вработени во Министерството за економија и во Инспекторатот за техничка инспекција, затоа што не го контролирале плаќањето на концесијата од страна на фирмата Еверест ДЖД на браќата кои се внуци на лидерот на ДУИ. Подсетија дека лиценцата, фирмата Еверест ја добила 2005, кога исто заедно владееја СДСМ и ДУИ. Потоа фирмата работела и во време на владата на ВМРО ДПМН и ДУИ, за што се однесува и дел од пријавата. Пратеникот Миле Левков порача дека треба да има одговорност за она што е сторено од внуците на лидерот на ДУИ. За 11 години, потоа исто во време на СДС и ДУИ, кога со Министерството за економија раководи кадар на ДУИ. Истата да може да експлоатира минерални суровини без прецизно да ги наведе количините кои се ископани, а со тоа и да плати помалку кон буџетот. Очигледно е дека пипците на Ахмети оделе длабоко за да непречено да работи Дрин, да копа колку сака и да плати колку сака, а не колку што мора. Но Левков доби демант токму од Дрин Ахмети, кој тврди дека платјал концесии и ги испрати сите уплатници на фирмата Еверест. Внукот на Ахмети побара МВР да ги провери наводите на нивната истрага и порача дека лажните тврдења прават штета на компанијата и на неговиот личен углед. Во однос на изнесените невистини од страна на господин Левков, би сакале да ги демантираме информациите кои беа пласирани на двете пресконференции во врска со неплаќањето на концесискиот надоместок. Во прилог на овој демант, ги споделуваме сите уплати кои друштвото Еверест GD DOL Скопје ги има направено за периодот од 2016-та до 2024-та година по основ на концесиски надоместок за простор и експлоатација. Обвинителството потврди дека отворило предмет и проверува наводи од кривичната пријава, која е прва за членови на семејството на Али Ахмети.